Повод за нашата денешна пресконференция е наявата на хидрометеорологическия завод на Република Македония за обилни върнежи в наредните няколко денове, кой, според нивната информация, ке достигне до 30 литри на метър квадрат. Овие наед за порани дождеви нормално побудят страх и възнамереност кај граѓаните на община Струмица и земеделците от околните населени места. Добро се сеќавам на последиците от пороните дожди, кои го зафатиа Струмичкиот край минатата година, и на щетите, кои претърпеа пролетните посеви во село Босилово и жителите на Струмица и на улиците Младинска, Крушевска република и Ката Потскова, на кои делно или целостно им беа поплавени и унищени домовите поради несловесността и неотговорността на владячката гарнитура, кои плодост на вините е префали на институциите на община Струмица. Именно, сакаме навременно да ги информираме граѓаните, дека каналите, кои се во надлежност на община Струмица, се навременно изчистени, но истовременно да нагласиме дека одводните канали, кои се во надлежност на държавата, односно водостопанството предприятие Струмичко поле, повторно се оставени нечепнати. За да биде ситуацијата още по-абсурдна, народните претенци на ДПМР от Струмица пред неколку дена гласа против амандманите на претенците на СДС от Струмица за извоювање на средства от буџетот на Република Македонија за чистање на каналите на Струмица и Струмичко, кои се во надлежност на државата. Апелирам до надлежните во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, кои работи под директива на ДПМН, во наредните неколку дена да ги преземе необходните мерки за да се спречат евентуалните щети поради неизчистените одвојни канали, кои не са во надлежност на Струмица.